Двајца нови волонтери од Американскиот мировен корпус од неодамна се ангажирани во Кочани. Едниот своите обврски ги има во локалната самуправа, а другиот во Сдруженијето на лица со инвалидитет, мобилност. Градоначалникот Ратко Димитровски оствари работна средба на која ги запозна со карактеристиките на општината и можностите за соработка со институциите и граѓанските сдруженија. Досегашните искуства од ангажирањето странски волонтери кај нас се позитивни, при што се реализирале неколку проекти за што се добиени грантови од странски финансиски фондови. По првата официјална средба со новоангажираните волонтери кај нас, од општината очекуваат продолжување на досегашната добра соработка. Се разменија искуства, информација околу тоа што е целта на волонтеризмот овде. Се надеваме на успешна соработка и се надеваме дека ќе направиме еден спој помеѓу невладиниот сектор и општината и ќе работиме заеднички на решавањето на одредени проблеми, поготово од областта на социјалната заштита, културата, од областта на помагањето на лицата со инвалидитет и така натаму. На средбата на која присуствуваа и представници од Сдруженијето Мобилност, беше речено дека во соработка со волонтерот од Мировниот корпус кој е ангажиран кај нив, веќе произлегла иницијатива за реализирање одредени проекти. Еден од нив е реконструкцијата на просториите на Сдруженијето со можност да се користат средства од странство, за што од општината беше дадена согласност.